Има само 18 години, а веќе длабоко чекори во пишувањето книги. Ивана Карова од Кочани, која неодамна ја издаде нејзината втора книга „Голотија на душата“, за истата ќе снима и филм. Трејлерот е веќе снимен, а подготовките за филмот се во тек. Многу книги имаат и свој видеозапис. Овде морам да го поздравам Столе Стоилов, режисерот Кочани, кој што ми помогна во сета таа замисла да биде пренесена преку видеозапис. Снимавме некој краток филм кој што подоцна, тоест летото, ќе го разложиме и ќе биде сниман на повеќе делови. Во книгата „Голотија на душата“ се поместени десетина кратки лирски раскази на тема младите и љубовта. Како што вели таа, тоа е и главната порака која ќе ја пренесе овој филм. Во повеќето раскази во книгата се напоменува вечната љубов. Овие актери ја пренесоа токму неа, значи од нивните, да кажам, млади години до третото доба, кое што е прикажано на крајот од видеото. Карова прв пат со свое авторско дело се појави во 2011 година со книгата „Напишаното останува“, а книгата „Голотија на душата“ е во рамките на проектот за поддршка на роднокрајни автори од Кочани.